со Маријан Николовски на Радио Слободна Македонија. Почитувани слушатели, добар ден. Уште една среда, денес сме 15 март, 11 часот и некоја минута, термин за политичката емисија Круг. Со оглед на тоа дека актуелната политичка состојба е таква каква што е, неизбежно е дека ќе биде дел и од оваа анализа од денешниот ден, како што поминуваат деновите, состојбата станува се понеизвесна, барем од поглед на тоа дали ќе имаме некаква брза разрешница околу состојбата и во кој правец таа ќе се движи. Таа е главната тема на која што денеска ќе зборуваме. Јас и за оваа и за претходната, меѓутоа и за следната емисија се обидував да најдам некои гости, соговорници од, условно кажано, опозицијскиот блок, меѓутоа од оние помали политички партии, затоа што сметам дека нивните ставови во оваа состојба, оваа политичка напнатост се исклучително значајни, тие некои од нив имаат и свои претставници во парламентот. Меѓутоа ме изненадува нивниот молк во поглед на тоа. Речиси да никој не сака да зборува, единствената политичка партија која што е опозициски, меѓутоа не е директно врзана со блокот на Социјалдемократскиот сојуз, која што одлучи да дебатира на оваа тема е Либералната партија. Мој денешен гостин е Иван Величковски. Иван, добар ден. Добар ден, благодарам за поканата. Прво, еве да почнеме од овде. Има страв кај малите политички партии во опозицијата да зборуваат или немаат став за состојбата? Па, веројатно и едното и другото, бидејќи можеби станува збор за калкулации како понатаму би се пласирале, позиционирале и слично. И можеби некои од нив сакаат да избегнат во моментов да прокламираат јасен став. Впрочем, и изборната кампања која што имавме во декември за изборите минатата година покажа дека многу од партиите и нема некои конкретни ставови за одредени прашања, па и за самата динамика на изборниот процес. За жал, можеби сѐ уште има некои кои што мисле дека без да се прокламира став, без јасно да се кажат работите колку и да се пријатни или непријатни, дека би можеле да имаат поактивно политичко учество. Од друга страна, и на нашиот пример, ако гледате, можеби ние ги кажавме работите порано, можеби не сакаа луѓето да ги чујат, па заради тоа можеби немаме парламентарна застапеност или не можеме да влијаеме на процесите, бидејќи не се согласувале луѓето или сметале дека е прерано за такви некои ставови. Меѓутоа, политичката демократија подразбира презентирање на ставови на политичките партии. И дали, ако станува збор за страв, ако станува збор за калкулации, дали тоа зборува дека капацитетот на тие политички партии за демократија е нешто поинаков од декларативните заложби за демократија? Зборам и за големите партии и за малите. Ве разбирам, отсуството на суштинска политичка дебата, која што се одвива и во институциите, која што се одвива и низ медиумите, во изминативе, јас би рекол, 6-7 години, всушност не доведе до тековната парализа во општеството. И заради тоа ние сега, денеска, повеќе се потпираат сите на, не знам, на мислења на експерти, аналитичари, колумнисти и слично, и тие доминираат во етерот од едноставна причина што политичките партии и избраните политички претставници не сакаат да дебатираат на некои теми или калкулираат со тоа кога би дебатирале со нив. За жал, ова ќе не доведе до ситуација да и натаму постои маглата во која живееме и за многу работи да дебатираме непотребно, а за клучните прашања да избегаваме да разговараме и потоа да се соочуваме со ситуации како ова со која што сме соочени денеска, како она што беше пред изборите, како целокупната политичка криза која во Македонија е генерирана многу повеќе од овие неколку години. Напротив, мислам дека таа првичната кулминација ја доживеа некаде веќе околу 2011-та, 12-та, со самите предвремени избори, со исфрлањето на нас опозицијските пратеници од собраниската сала, а потоа сѐ беше менаџирано со договори меѓу неколку политички чинители, кои го тргнаа на страна и цивилното општество, кои ги тргнаа на страна и граѓаните, и на крај гледаме дека сѐ што било менаџиран договор за да се надмине една криза, всушност не воведува во следна криза. Доколку не си ги отвориме прашањата, доколку не ги издискутираме, доколку не создадеме јасни проекции, ќе се движиме повторно во вакви кругови и вие сѐ помалку ќе имате соговорници во овие емисии. Да, на оваа тема ќе продолжиме, меѓутоа сакам претходно уште едно прашање. Ако новинарски ги калкулираме работите, молкот, да речеме, на малите опозициски партии во блокот на СДСМ, ако сакаме да карикираме или било каква ситуација, тогаш можеме да протолкуваме дека нивниот молк веројатно е можеби несогласување со платформата, а страв да се тоа произнесе. Не би сакал да калкулирам, не би сакал да шпекулирам. Тоа се нивни ставови, нивни позиции. Значи, јас уште еднаш ќе го повторам тоа. Ние имаме можност како либерална партија, врз основа на сопствена програма, врз основа на она што сме го ставиле на увид на јавноста, со самостоен настап на минатите избори, со сиот ризик дека ќе поминеме вака како што сме поминале, но со целата желба да го представиме она за што зборуваме веќе 10 години, имаме можност да настапиме и во вашата емисија и било каде и да кажеме што сметаме дека е пропуштено, што сметаме дека може да се направи, и тоа сега јавноста може да го гледа како наш придонес без наша калкулација, бидејќи во ниедно од решенијата за кои што зборуваме, ние немаме можност директно да учествуваме, освен доколку не станува збор за некоја драматично голема криза во која ќе се бараат ресурси на сите, од сите можни профили. Втората работа е што оваа криза и начинот на нејзиното случување, на нејзината динамика и ова што го гледаме денеска покажува дека фактички ние имаме политички партии чиј капацитет е далеку повеќе надминат од кризата, одо што било кој од партиите поединечно може да учествува во нејзиното смирување. Заради тоа е сега потребен нов степен, така да кажеме, на политичка зрелост. Јас затоа ќе бидам политички коректен да не ги коментирам другите партии. Но ако сакате, тоа не се однесува само на партиите од опозицијата, истото можете да го забележите и во реториката на коалиционите партнери на ВМРО-ДПМНЕ. Се условно е што е опозиција денеска, што е власт, и тоа мораме, ако сакаме, со контрапрашање да зборуваме. Што е опозиција, што е власт, бидејќи ние немаме конституирани институции, немаме конституирана влада, имаме декларирано ново парламентарно мнозинство, но не можеме да дојдеме до тој епилог во моментот поради одлуката на Иванов. Заради тоа ќе зборувам, значи, за блоковите, еве така да ги кажам, предводени од ВМРО-ДПМНЕ, предводени од СДСМ. Значи, блокот на ВМРО-ДПМНЕ исто така има политички партии кои што се во коалиција со таа партија, но ако забележувате, нивното учество во дебатата е повторување на ставовите на ВМРО-ДПМНЕ. Така што отсуството на дебата слободно можете да го лоцирате во двата, така да ги наречам, големи политички кампуси. Столбовите на тие клучеви. Столбовите, веројатно тоа е, сега не знам, можеби е нивна, како да ја наречам, стратегија за пиар и слично, но тука тоа е нивна одлука. Да се вратиме на суштината на проблемот. Има ли излез од политичката криза? Секако дека има и до тој излез секако дека ќе се дојде. Само прашање е колку ќе бидеме отворени, мудри, решителни и колку сме подготвени да ги понудиме на време. Нема криза што не може да се реши и секоја криза е и можност да се, надминувајќи една етапа на, така да кажеме, на застој, една етапа која што создала одредени политички судири, ние можеме да влеземе во нова фаза во која тие судири ќе бидат решени и ќе бидат воспоставени решенија како таквите судири да не се случуваат. Затоа имаме правила на демократско функционирање, имаме правила на парламентарна демократија и сега само треба да дојдеме до правилата на тоа дека одговорноста значи да се почитуваат демократските правила и начела, да се почитува уставот и значи да се биде подготвен да се преземе одговорност. Тоа подразбира доделување на мандат на новото парламентарно мнозинство од претседателот. Меѓу другото, јас јавно го кажав, меѓу другото, јас јавно кажав дека Иванов ги надмина своите уставни овластувања. Во парламентарна демократија тој не може да го толкува уставот без оглед на претходни преседани. Не може да си дозволува толкување на устав по сопствена или по партиска мерка на партијата која го предложила и го избрала. Меѓутоа, од друга страна, настрана претседателот Иванов, сепак веќе 15, 16 дена се сведоци дека на улица има некои, ајде да не карикираме, да не идеме со бројки, меѓутоа некаде над 50, 60 илјади, можеби до 100 илјади луѓе кои што Има демонстранти кои што изразуваат незадоволство од тековна политика, во случајот тие застануваат зад одлуката на Иванов, или она што јас го мислам дека Иванов намерно направи политички маневар со кој што им даде политичко образложение на протестите кои во основа сепак сметам дека имаат и многу партиски елемент на поддршка на ВМРО-ДПМНЕ. Меѓутоа, тие протести сепак можат, при одлука, да речеме, на опозицијата, самоиницијативно или како што има некои од сценаријата, да влезе да состави собрание, избере претседател, состав на нова влада, може да предизвика некои сериозни безбедносни инциденти, веројатно во таа насока и вчерашната изјава на Ахмети кој вели дека сега ќе треба да бараме некаков консензус на сите етнички заедници. Дали тоа подразбира можеби некој пржино 3, 4? Па еве, такви се толкувањата за кои што денеска слушав, но ајде да се вратиме назад. Значи, ете едно решение кое што всушност и Ахмети го понуди. Второ, забележуваме дека во тек се политички преговори, разговори, не само околу составување на влада, туку и околу начинот на доаѓање на влада. Значи, ние имаме една сериозна криза која беше политичка, прерасна во уставна, со толкувањата кои што се давани, а има ризик да премине во институционална. Мислам дека оправдани се сите стравови дека со прескокнување на одредени постапки би можело да дојде до двовластие. А тоа мислам дека на никого во Република Македонија не му одговара. Тоа исто така ги отвара прашањата на сите, на многу странски држави за тоа како би ја третирале состојбата во Македонија. И тука не зборувам само за соседството, туку зборувам и за други, за светски фактори. Заради тоа, ние сега треба да бидеме мудри и прво и основно не може зашто само да очекуваме дека решенијата треба да ни бидат посочени од некаде, туку можеме вајда сами да дојдеме до некое решение, белки за тоа има доволно политичко лидерство во Република Македонија. Второ, калкулациите за кои што зборував претходно. Вие ги споменавте во прашањето, јас потврдувам дека многу од политичките партии се обидуваат да калкулираат, да не се замерат, да речеме, со некого или за да си обезбедат позиција во следниот период. Сакам сите да ги убедам дека нема да има за никого позиција доколку не дојдеме до политичко решение и доколку ситуацијата отиде предалеку, потоа нема да зборуваме за позиции, туку ќе зборуваме за политички позиции, туку за позиции, да не речем, на гледање едни спроти други. Во Република Македонија можеме оваа состојба да илустрираме низ една, така да ја, не сакам да биде ова виц, туку да се една легенда која што постои, нели, кога се фаќа златна рипка, и тоа е за целиот Балкан важи. Му рекла златната рипка на човекот: „Види, ќе ти исполнам три желби, но сметај дека се што ќе исполнам за тебе, ќе исполнам дупло за твојот сосед.“ И овој вели, прво вика: „Сакам да ми умре коњот.“ Добро, два коња му умираат на соседот. „Сакам да ми умре козата.“ Две кози умираат. И вика: „Извади ми го едното око.“ Зошто? За да му извади две очи на соседот. Тоа не е решение, тоа не е политика. Апсолутно. Тука нема никаков излез. И сега не сакам да видам, значи сакам да видам сега сериозно да го сватиме ова. Ако ги извадиме очите на другиот, и нашите ќе бидат извадени, и при тоа ќе отидеме до таму да политичкото слепило продолжи натаму. Затоа изјавата на Ахмети можеме да ја гледаме во низа на неколку политички ставови кои што покажуваат дека е потребно да се најде решение за да се сопре прво овој етнички, меѓуетнички јаз кој што се создава и кој, за жал, морам да признам дека протестите во добар дел, низ некои пораки на луѓето што протестираат, беа нафрлени како такви. Меѓутоа, со тие не можам да се согласам. Е, сега, тоа не значи дека извори се тие. Ајде да направиме една, мораме да направиме една кратка пауза тука и ќе продолжиме, ќе продолжиме. Секако, се надевам дека дебатата ќе биде интересна. Да, фала. Круг со Маријан Николовски на Радио Слободна Македонија. Повторно назад во кругот, почитувани слушатели, мој и ваш денешен гостин Иван Величковски, претседател на Либерална партија на Македонија. Застанавме некаде на средината. Меѓутоа, ај вака сега да ги проанализираме состојбите од почеток. Се чини дека политичката криза дојде во оваа ситуација веројатно и заради, не веројатно, туку веројатно сосема јасно е дека е и заради односот на албанските политички партии на платформата која што реално е творба на владата на Албанија, ако се земат, видат оние средби кои што беа правени пред, непосредно после изборите и пред објавувањето на Божик на 7 јануари. Така што и незадоволството кое што е на улица и образложението на претседателот Иванов, сето тоа е поврзано со таа платформа. Ние немаме денеска јасен став на блокот кој што е дел од СДСМ, дали таа платформа како платформа е прифатлива за нив и дали таа платформа и во кој обем е составен дел на програмата на тоа парламентарно мнозинство, иако имаше некоја пресконференција на Заев од која што можеше да се види дека законот за јазици сепак е составен дел на тоа. Меѓутоа, албанските политички партии тврдо стојат на ставот дека таа треба да се реализира во целост. Поставувате обемно прашање, па дозволете да го поделам одговорот во неколку дела. Прво, околу самата платформа. Во нејзе има елементи кои што за политичките партии се прифатливи и кои за политичките партии не се прифатливи. Прво да тргнеме од формата, каде е донесена и кој ја има потпишано. Мислам дека ова ваше тврдење дека е направена во Тирана е тврдење што го кажа партијата Беса. Мислам дека пак други два потписника на платформата, партиите ДУИ и Алијансата на албанците, велат дека таа е подготвена и потпишана во Скопје. Меѓутоа координирана сепак во Тирана. Да размислиме за следното. Дали, доколку таа платформа, еве, велите потпишана во Тирана, ако е потпишана во Брисел, дали нешто би сменило? Или друго, ако е потпишана во Скопје, во клубот на пратениците, дали би сменила нешто? Прашањата кои што се извадени во платформата се исто така суштински. Јас ќе ве потсетам и дека, веројатно го имате следено тој на нашите партиски сајтови и профили на социјалните мрежи. Во сите средби со дипломатите овдека, вклучително последната средба и со амбасадорот на Албанија и во едно гостување сега што бев минатата недела во Софија телевизиско, кажав дека сега е неопходно да сите политичари од соседството се воздржат од давање изјави визави состојбата во Република Македонија, затоа што самите тие изјави може да бидат дел од политичка кампања во нивните земји. Знаеме дека политичка кампања има во Албанија во моментот, во Србија, во Бугарија, и дека тоа нема да биде корисно. Второ, во делот на содржината на платформата. Се појавија, значи, толкувањата и тие се оправдани, да речеме, во делот на резерви визави она што значи дефиниција за геноцид. Но во платформата имаме и точки за кои што сите политички партии, вклучително и во изминатиот период, имаат согласност околу движењето на Република Македонија кон Тие се декларативни точки, ние се држиме на суштинските точки околу точката која што подразбира осуда за геноцид. Сепак прашањето за осуда на геноцид, преземање на таква иницијатива, вие да признаете некаков геноцид е прашање кое што, едно е да имате вие Се согласувам, се осуда за режимски со делот на вашата констатација дека таа е многу чувствителна точка и, впрочем, таа точка, зависно од нејзиниот третман и од нејзиното институционално третирање, може да биде и регионално прашање и проблем. И заради тоа, да речем, јас кога зборувам на оваа тема, сметам дека сите политички партии треба да го побараат она што го зборував и ја, што го кажувам и јас. Да речеме дека потребно прво да имаме појаснување на суштината на содржината на таа точка. Што сакал да каже писателот со нејзината содржина. Но еден од излезите, да речеме, бидејќи пред паузата зборувавме за излезите од кризата. Прво, еден од излезите на кризата е да се договориме прашањата кои што се отвараат дека треба да бидат затворени, бидејќи вака како што тераме во моментот и вака како што се води политичкиот дискурс, само нови прашања излегуваат. Ниедно прашање не го затвараме и тоа треба, но проблемот во суштина е уште еден. Затварањето на прашањата е институционално. Трето, јас во делот на јавната дебата ги слушам сите оние толкувања, ова е кажано, вака е напишано, во ред. Е, сега да поставиме прашање. Дали политичките партии со закон и со устав имаат право да застапуваат одредени идеи и тие да ги застапуваат со политички цели? Да. Заради тоа, политичкиот диалог и разговорите, всушност, во институциите треба да кажат што за целокупното општество, за целокупната држава е прифатливо, на кои прашања може да се најде решение, кои прашања немаат консензус. А овие се чувствителни прашања кои, ако само ги отвараме, дополнително ќе ги обременуваат односите. Јас И во исто време, само уште една додатка. И во исто време ризикуваат конфликтите од политички да ги пренесат во меѓуетнички, и истовремено потоа, да речеме, и во интраетнички, односно внатре етникумите во Република Македонија. Од таа ситуација нема да имаме излез. Ќе се вратиме потоа. Само сакам да ве потпрашам едно прашање, една констатација, токму околу тоа, околу ова ваш последниот заклучок. Затоа не мислите ли дека прашање од типот на геноцид, на теми кои што се врзуваат историски во државата, не се прашања кои што треба да ги решаваат резолуциски, декларативно политичките партии, ниту да ги поставуваат на маса? Сепак тоа се прашања веројатно за кои што историчарите треба да најдат решение, а формата на резолуција би била некаква административна или протоколарна форма на државата. Затоа велам дека политичките партии, ВМРО, ДПМНЕ и СДСМ, а и било кој, веројатно и ДУИ, и ДПА, и сите треба да го извадат прашањето за геноцид од платформата, нека најдат начин како да го стават во рацете на историчарите, нека одлучат историчарите што имало, како имало, у која форма, а затоа што одлука врз основа на политичка одлука има далеку посуштински, почувствителни консеквенции по целата таа тема. Значи, токму од тие причини, кога зборувам за политички диалог, зборувам за тоа да она што биде, она што е потребно, врз основа на оценка на мнозинство пратеници, врз основа на мнозинство политички чинители, па можеби за некои прашања со многу поширок консензус, тоа може да се решава. Другите прашања се договара како да се и кој да ги отвори, каде да се отворат, но секако дека е потребна динамика и как, кога веќе треба еднаш да се затворат. Заради тоа се согласувам дека внатре има прашања кои што веројатно не припаѓаат ниту на една платформа која што доаѓа по изборите. Но од друга страна, ајде да ве вратам па на еден дискурс кој што се случуваше до 11 декември. Ама по тој дискурс, ако мислите на ВМРО-ДПМНЕ, испадна да Груевски во право на изборната кампања. На два дискурс, на двата блока. Значи, ние имавме дефиниција. Мислам дека таа беше кажана во Берн, од страна на господинот Заев, дека треба да се оди над рамковниот договор. Политички кажав дека таа дефиниција, таа изјава во тој момент е особено неконструктивна, односно нема да придонесе кон епилог на изборите за суштинското прашање што беше тогаш: криминал, корупција, нефункционалност на институциите. И денеска, гледајте, никој не зборува веќе за криминал, корупција и нефункционалност на институциите. Институциите остануваат нефункционални, бидејќи сега бараме начин да ги оспособиме. Вториот дел е, во дискурсот ВМРО-ДПМНЕ ја преземе и целата кампања ја водеше на федерализација, кантонизација и така натаму. Ама тоа денеска ни се случува. И денеска нас ни се случува последицата на неодговорноста на политичките партии да се зафатат со клучните прашања. Отварајќи теми кои пред изборите воопшто не беа теми, тие сакаат да го дефокусираат вниманието од клучните прашања, еве да го денеска бумерангот се враќа. Ако сакаме да зборуваме за она што зборуваме, за прашањето на ризикот за меѓуетнички и за интраетнички судири. Јас еве денеска да го поставам прашањето. Кога зборуваме за, нели, криминал, корупција, еве сакам да слушнам, да речеме, не знам, дали Шекеринска, дали Шилегов да зборува за прашањата за истраги кои што се слуша дека има во делот на, не знам, нивни соговорници денеска во преговорите, некои ги спомнуваат Теута Арифи, некои ги спомнува Изет Меджити и така натаму. Веројатно затоа што се и во жижата на медиумскиот фокус. Ајде, сакам да слушнам Гордана Јанкуловска или Сашо Мјалков да зборува, да речеме, за прашањата, не знам, за Муса Џафери, бидејќи и тие се сега во медиумскиот фокус. Ајде да ги отвориме тука прашањата, а не топовско месо да се става на улиците, да се подкреваат емоциите, за да се избега од рационалното решение и од на рационалното решение на проблемот и од политичката криза, ама да дојдеме и до суштинското прашање, а тоа е каде се парите. Бидејќи основниот проблем овде дојде од злоупотреба на институциите, значи, од одговорноста на власта, на владата на Груевски и Ахмети, и во тој момент кога се случија, кога се обзнани она сето што го слушнавме од бомбите и кој знае уште што има, дојдовме до моментот кога требаше да разговараме за санкционирање на криминалот. Денеска за тоа не разговараме. Ама тоа е суштинското прашање. Зошто денеска за тоа не се разговара? Прашањето, темата за меѓуетничките прашања, темата за двојазичност, темата за федерализација и тие се прашања кои што во кампањата ги внесе тогашната опозиција. Значи, Јас можам да зборувам за она што го внесе Либералната партија во кампањата. И тука е вашиот, не ваш личен, него тука е целокупниот медиумски проблем, што во обсервацијата на сите проблеми, прашања и слично, кога ќе дојдеме, и затоа, не се изненадувајте затоа кога некогаш политичките партии кои не се ВМРО и СДСМ избегнуваат да разговараат. Вие цело време зборувате за дискурсот на тие две политички партии. Како да најдеме решение и слично? Па како да најдеме ние решение за проблемите што тие ги создаваат? И тоа не се проблеми што се создадени вчера. Ако сакаме сега да зборуваме, тогаш кажете, како партијата која беше најнапаѓана, еве, Либералната партија, Пајтон партија, ваква партија, таква, во ред, Пајтон, со наши тркала, со наша кочија. Ние тоа го мислевме што го кажавме. Забележавте дека немавме непринципиелни решенија, не уфрлавме други теми. За некои од решенијата за кои што зборувате денеска, ние сме ги зборувале уште од 2013 година. Но и зашто има проблем во дискурсот да се, во расправата, во јавната расправа, денеска да речеме ставовите на Либералната партија барем да се признае дека биле точни пред три месеци. Затоа што кај нас тоа не беше правено ниту со огромна медиумска поддршка, не беше правено ниту само пред изборите, туку е резултат на платформа што сме ја донеле во 2013 година. И заради тоа денеска ние имаме право да кажеме, да, малку сме, ама имаме право да го кажеме тоа што сме предупредувале 4, 5 години наназад. Значи, 4 години конкретно од 2013 година. Ако ние сакаме да зборуваме за главните предизвици денеска, тие се криминал, корупција, нефункционирање на институциите, а да ве потсетам дека во кампањата предупредив и во јавните настапи кажав дека една од точките која ќе мораме да ја браниме е и секуларноста на државата, бидејќи и таа ќе биде погазена. И вие денеска гледајте, и односно минатата недела тоа се случуваше. Веќе започнаа јавни препреки меѓу МПЦ, меѓу и ИВЗ. Забележете дека верски лица учествуваат на протести во секуларна Македонија. Значи, одиме чекор натаму. И не сакам, значи, правото на протест на секој поединечно може, но никој тоа нема да го прави, не смее да го прави во униформа или во мантија. И точка. Добро, некои принципи. Владиката цел живот носи мантија, не може да излезе на протести по купаќи, валјда. Па се надевам дека не очекувате дека владиката смее да повика, дека треба да повика и да одрази став на Македонската православна црква, па уште малтене да го прогласи Иванов за светец. Па добро, не идеме до тој степен дека го прогласил за светец, меѓутоа. Е, па затоа да се вратиме на. Меѓутоа, дали, кога веќе начнеме прашањето, дали изразување став и на свештеник и на било кој за општествени прашања поврзани со било која тема е нарушување на секуларизам? Прашањето на секуларизмот е многу подлабоко. Значи, ние имаме партии кои што во своите политички програми велат дека религијата е највисоката форма на човечка свест и дека таа треба да биде, може да биде политички застапувана. Тоа значи дека во судот во Република Македонија некој пропуштил да види таква дефиниција и регистрирал партија која де факто кажува дека не нагризува политичката и фактичката секуларност во Република Македонија. Сте забележале, Либералната партија на ниеден свој собир, во било која форма, немала присуство на свештено лице, особено не во одеждата која што ја има. Затоа што политичкиот став лично, гласање, поддршка и согласување со нешто, не е спорно. Но во никој случај тоа не смее да одразува став на верска заедница. Тоа е едно од прашањата кои што го отворив. Зошто, еве да го споменав преиска и Ахмети, зошто една од изјавите на Ахмети никој не ја протолкува дека изворот во суштината на кризата е судирот помеѓу ВМРО, ДПМНЕ и СДСМ? Да, ама изворот, судирот меѓу ВМРО, ДПМНЕ и СДСМ, меѓутоа Ахмети и албанските партии внесоа дополнителен експлозив во тој судир. А зашто не забележувате дека во јавните изразувања на сите политички партии, сакате од СДСМ и неговиот блок, сакате од ВМРО, ДПМНЕ и неговиот блок, сите велат ДУИ, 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 ама никој не вели Ахмети, затоа што сите имаат посакуван партнер. И на крајот сега, ајде да зборуваме, на крајот бројките во собранието треба да бидат такви што ќе формираат влада, односно институција. Ама тоа повторно не враќа на основниот. Со борците за слобода и корумпираните од ДУИ. Видете сега, дали корупцијата сакате само во ДУИ да ја барате? И дали тука сме коректни до крај? Збориме од позиција на ставовите на опозицијата за истата ниво на корумпираност на ВМРО, ДПМНЕ и ДУИ од пред пет месеци. Ама политичката корупција и од пред 5 месеци и претходно не е создавана во тие 5 месеци или во една година. Значи, основниот проблем, кога предупредувавме на пржинските договори, основниот проблем беше што тие имаа за цел само да ја фасадираат, така да кажам, шупливата конструкција. И вие не можете да ставите кров на една зграда ако не сте ги направиле темелите добро. И сега во овие изминати 20 и кусур години од независноста, ние имаме еден куп афери, ама немаме ни еден епилог. И вајда е време сега да дојдеме конечно до епилогот и заради тоа многу ме разжалостува фактот што забележуваме дека ВМРО-ДПМНЕ и натаму се одбива да ја даде поддршката за продолжувањето на мандатот на СЈО. Значи, нема, како да кажам, личната одговорност не значи дека е одговорност на сите членови на таа политичка партија. Истото се однесува и визави сите отворени случаи, ако се да бидам коректен, сите отворени случаи контра, не знам, припадници на СДСМ или ДУИ или која сакате партија. Нема во СЈО такви случаи. Па нема во СЈО, има во ЈО. И проблемот, ако сакате да го доведеме до сршта. Еден има свое јавно обвинителство, друг сега треба да има свое специјално јавно обвинителство и тоа е впечатокот што сите сакаат да го создадат, дека секој има свое. Ај луѓе за промена, да имаме наши институции. И кој ќе ми кажете дека Иван Величковски погрешно се паркирал на улица, да не се јави на телефон кај никој што го знае, да иде да си ја плати казната. Може така да почнеме секој од сопствениот пример. Значи, ово кажувам за да дојдеме, сега може би малку карикирам, но да дојдеме до суштинскиот излез на кризата. Ако не запреме тука некаде, и ако не ги побараме решенијата, кои што мора да произлезат не само од три-четири блока и не само од три-четири политички партии, оваа криза ќе продолжи да се влече. Ќе слушаме, не знам, секој пратеник во кампања ќе може да си кажува што сака. Еве, ја користам и приликата да кажам дека да, изјавата на пратеничката Дода е неприфатлива и за нејзе, впрочем, сите реагираа. Ама да ги видиме и оние фактички состојби. Таа уште војна на Северна Кореја нема објавено во изминатите изборни кампањи, за сите соседи има кажано нешто. Проблемот е што ние, што подолго трае оваа состојба, ќе мотивираме многу Доди и многу луѓе кои што на Македонија, на состојбите кои што овде се случуваат, ќе сакаат да ги градат своите политички кариери, а при тоа секоја изјава што ќе дадат и тие, но што ја даваат и политичарите овде, што ја даваат и луѓето што протестираат, да запамтиме, ќе остане трага и ќе нанесе штета на односите меѓу луѓето. Не зборам само за меѓуетнички. Ќе остане таа горчина. После сите пораки за, не знам, како се вика, како се употребени, чиста Македонија или клети овие, клети оние. Немојте, луѓе. Тоа ќе отиде предалеку. Немаме право на нешто такво. Тие пораки не се генерални пораки. Не е генерални, заради тоа ги упатувам, значи, ве молам, многу сум прецизен кога го кажувам. Тие поединци што ги прават тие пораки, треба да размислат и да се извинат за кажаното. Се согласувам со вас. А не сакам никого да стигматизирам или да генерализирам, ниту пак правото на протест некому да му го порекнам. Правиме уште една кратка пауза и во финишот на денешниот круг. Круг со Маријан Николовски на Радио Слободна Македонија. И повторно назад во финишот на денешниот круг, мој ваш денешен гостин Иван Величковски, претседател на Либерална партија. Величковски, дали е решение на кризата она што веќе извесен период го нуди ВМРО-ДПМНЕ, откажување на платформата од јавно дистанцирање од СДСМ и понудата за формирање малцинска влада? И што е она што во Македонија е толку драматично и страшно двете политички партии да можат да состават некакво парламентарно мнозинство? Ние такви случаи имаме многу во Европа. На пример, кога Германија беше еден долг период во некој тип на таква влада. Па, составот на парламентот, етничкиот состав, суштината и длабокиот извор на кризата, покажува дека тоа не е решение, туку ако е ВМРО-ДПМНЕ било спремно за такво нешто, веројатно ќе разговара и тоа ќе го понудеа и на СДСМ и на ДУИ за друг формат на владата, може би поширок, може би не со сите, со целосно учество на ВМРО-ДПМНЕ во некоја поширока влада, но мислам дека тие немаат намера такво нешто да предизвикаат, туку сѐ уште сакаат да ги држат етничките фронтови, етничките ровови на линија. Кога учествував на емисијата што ја споменав минатата недела, ми беше поставено прашањето и за широка влада. Значи, јас ќе ве потсетам дека од 2014, од платформата што ние понудивме во октомври, зборувавме дека е потребна широка влада, со исклучок на сите луѓе за кои што се покренати постапки и за кои што се спроведуваат постапки. од обвинителните органи. Тогаш сѐ уште не постоеше ниту специјалното јавно обвинителство, но сметавме дека ќе дојде до правен епилог и ќе мора да се случи низ правните институции и судовите во Република Македонија. Веројатно и кога сега ја слушам онаа изјава на Ахмети од синоќа, веројатно и тоа трето пржино за кое што тој зборува, можеби вклучува и нешто такво, немам претстава. Но решение само меѓу партиите во кои доминантно членуваат Македонци ќе предизвика многу потешка поларизација и ќе ги исклучи останатите политички чинители кои имаат сериозна 20 пратеника застапеност во собранието. Затоа мислам дека тоа е само еден трик во изразувањето, но ако се бара некоја поширока форма на поддршка, тогаш ВМРО-ДПМНЕ сигурно дека може да ја стави на располагање својата поддршка за, да речеме, продолжувањето на мандатот на СЈО, па да паднат сите бауци. Реално, ако се сака да се бара решение, тоа ќе се бара можеби во поширока влада која што ќе овозможи барем двотретинско мнозинство, бидејќи многу од прашањата кои што ќе треба да се решаваат се прашања на двотретинско мнозинство и тука не зборувам за знаме, грб и слично, тоа им го оставам да си играат со тие теми други, само ќе кажам дека денеска сите протести се со знамето на Република Македонија, кое ВМРО-ДПМНЕ го отфрлаше во изминатиот период. Се зборува за грб, за промена на грб, да се потсетиме дека ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ поднесоа предлог закон за промена на грбот во минатиот пратенички состав. Не знам уште кои прашања сакате да зборувате, значи сето тоа се вештачки, јас би ги нарекол, теми, кои што треба да не дефокусират и да не тргнат од клучното прашање. Јас ќе повторам, криминал, корупција, функционирање на институциите, бидејќи во основа доаѓаме на тоа каде се парите. Добро, ако е така, тоа што е проблемот Заев да му рече на Ахмети, значи ние не не интересираат вашите прашања за кои што сметаме дека ВМРО-ДПМНЕ ги ставило у платформа. Ако сакате да правиме влада, дајте да збориме за криминалот. Јас не исклучувам и потребата од тоа да јавно каже Заев со кои делови од платформата се согласува, Па не го кажува, тоа е проблемот. Ама ве молам, јас повторно ви кажувам, не разговарате со Заев, разговарате со Ивон Величковски, со претставник на Либералната партија. Не е спорно, меѓутоа анализираме. И трета работа. Е, па, ако анализираме во суштина, да забележиме дека всушност ова веќе далеку ги надмина рамките на политиката, туку повеќе доаѓа во некоја форма на политичко клановска борба и заради тоа цело време го поставувам прашањето каде се парите. Ние цело и кога зборувавме за прислушуваните разговори, сите зборуваа за тоа кој, нели, не знам, правел ова, правел она. За мене беше клучното прашање и тогаш каде се парите, што се случувало, какви сделки се правеле, за што биле слушањата и за што биле разговорите. И на крајот гледаме дека имало и тоа какви интересни финансиски движења со јавни пари. Ајде да тргнеме од решавање на тие прашања. Но да не избегаме од основната тема. Ние можеме да зборуваме за добронамерни решенија колку сакаме, додека овде не се, ако сакаме слободно да зборуваме, додека не се искористи потенцијалот и на Европската унија и на Соединетите Американски Држави да помогнат, но притоа да не очекуваме дека тие ќе ни го донесат решението, туку дека сами имаме капацитет да надминеме политички суети, да надминеме клановски политички борби, до тогаш ќе бидеме успешни. Ако се заглавиме во сегашната кал, ситуацијата може многу лесно да ескалира, бидејќи секој ќе сака да ги заметне траговите, правејќи всушност диверзија на некоја друга страна. Не сакам да размислувам за такви сценарија воопшто. Благодарам, почитувани слушатели. Мој ваш денешен гостин во Круг, Иван Величковски, претседател на Либерална партија. Круг е емисија на Трговското радио дифузно друштво, Радио Слободна Македонија. Јас сум Маријан Николовски, уредник и водител. Денеска е среда, 15 март. Имајте пријатен ден. Круг со Маријан Николовски на Радио Слободна Македонија.